претходниот дискутант, господинот Минов, на почетокот ќе ве прашам, зошто тогаш, ако вие, нели, велите дека се залагате многу за земјоделците, посебно за лозарите, не ги гласавте заклучоците кои што ги донесовме на Комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство, а тие беа кои што претходно ги спомнав, нели? Субвенциите од 48 на 96 да се исплатат до крај на 2020, овие 4 денари да бидат до крај на 2020. Господин заменик министер, еве ве повикувам, разгледајте и таа можност. Кавадарчани, тиквешани, лозарите ќе ви бидат многу благодарни ако оваа мерка успееме да ја протнеме, односно да ја исплатиме до крај на оваа година. Да, се сложувам и со тоа дека вие се залагате, еве, за ова претходно јас што го зборувам, дека се слагаш за да биде од 48 на 98 илјади денари, но пак ќе кажам, вие не гласавте за тие заклучоци, да ги преточивме во Комисијата за земјоделство, односно да ги изгласавме, ќе ни беше полесно да поминат. Значи, не само вие, и колешката од СДСМ и таа не ги гласаше тие заклучоци. Велиме, сите се залагаме за лозарите, но еве тогаш не гласавте. Благодарам.